Точно е 10 часот, ве поздравувам сите кои што моментов се вклучувате на програмата на Канал 5. Имам многу интересни гости денеска со нас во студиото и верувам дека ќе го задржиме вашето внимание се до 11 часот. За сите оние кои што не знаат, веднаш до мене доктор Ива Здравевска-Панделиева, специјалист по семена медицина, веднаш до вас Гаврил Бубевски, шеф на Скопското обвинителство и Маја Создановска, пејачка и организатор во Националната опера и балет. Во овој дел од емисијата ќе гледаме фотографии, ќе зборуваме малку за вашата приватност и вашето детство, се разбира до нему докаде што ќе дозволи. Но претходно би сакала да споделам уште еднаш со нашите гледачи за растителните млека на Опланд, кои што одлично се комбинираат со житарици за појадок, храна за бебиња, десерти, овошја, кафе или се користат како состојка во подготовка на разни солени и сладки јадења. Па доколку денеска се подготвувате да пазарувате, се разбира во вашиот список со намирници, треба да ги додадете овие млека, кои што инако ние ги користиме најчесто за во кафе, еве направивме и на нашите гости кои што веќе ги консумираат. Да започнеме со приватност, односно кога ќе се спомене детство, на што прво ви текнува? Маја? На светот во бајките. Не, јас бев од две сестри, најмалечка и единствено женско. И се сеќавам дека сите беа поголеми од мен, никој немаше со кој да се игра. Ето тоа ми текнува, се сеќавам дека братучетите едниот пееше, едно другиот друга, мене ме тераа да си ја бркам својата мелодија за да проценат дали сум музикална. Се сеќавам, поприлично се поголеми од мене, Дарко е од мене 10 години, Диди Митров, Оливер 13, дека веќе јас кога почнав свесна да станувам, тие работеа во студио, правеа музика, го имам таму поминувано поголемиот дел од слободното време. Детството јас сум во Битола родена. А па цел живот во Скопје живеена, така да јас од два и чекав распуст да дојде, додам кај баба ми во Битола, дали било два дена, дали било цело лето, дали биле зимски распусти, татко ми пустио толку не си сакаше да се враќа дома, колку што јас го имам поминато целото свое детство таму и голем број на другари и другарки си имам уште од таму. Секога што радост се враќам, така едно шаренулико детство врзано со различни ситуации. И многу музика. Неизбежно. Господине Бубевски, вашето детство во Берово? Па добро, безгрижност во суштина. Малечко градче, сите се знаеме. Другарите и ден денеска си се дружам со нив, некои се раселени, меѓутоа се собираме првата недела од август некако подобро да се видиме. Прво за себе јас можам да кажам и ги прашувам дали воопшто нешто сум се сменил од тогаш и ако не сум се, можам да продолжам. Ако сум се сменил, завршено е се. Значи и со мојата работа и со тоа што го работам. Да. Во однос на безгрижноста, единствено нешто што се сеќавам дека најмногу не оптерети во детството е Чернобил во тоа време. Да се водичко слободно. И тогаш она беше поранешна држава, имаше одредени правила како треба да се однесува. Мислам и сега се поставуваат правила кога беше ковид кризата, меѓутоа тогаш кога беше Чернобил беше стварно сериозна работата и имаше многу упаства како треба луѓето да се однесуваат. И знам дека прв пат дедо ми тогаш во животот ме натепал и тоа здраво, заради тоа што не требаше да лежиме по тревите. Ние бевме деца тогаш, тревата да нели се задржуваше тоа контаминацијата. И тоа го памтам, значи, денеска како нешто што е веројатно што сум го доживел, како некаква травма од тој дел од детството, а другото е вообичаено. Безгрижност, како безгрижност. Што споменавте и на почеток. Имаме едно езеро горе на кое што е вештачко, па се криевме, бегавме да таму се бањавме, пливавме, па не кажувавме дома, па пак спорт, деца, тоа е. Мислам дека уште еднаш истото би го правил. Имате ли некоја анекдота поврзана со зборувањето, бидејќи беровскиот јазик има навистина интересен диалект и работењето во Скопје и во јавната функција која што имате? Прво две имам, не една. Првата е кога доаѓав, нели ви кажав на почетокот во Скопје, кога доаѓав, на братучеите, другарите, тие се поголеми од мене. Тие сите ме тераа да цујам на беровски. Зошто, како, не знам, меѓутоа, мене тоа ми беше па тогаш
ми беше забавно. Интересно, да, забавно, да. И они ме тераш, и после тоа си го меѓу себе си договора, ама тоа е нешто по друго. Не е за утринска програма. Не е за утринска програма. Е, сега, втората работа е, членувам во една комисија за новиот кривичен законник, и таму академикот Камбовски ја води таа комисија. И некој попладне, цел ден разговараме за одредени кривични дела, што би требало да бидат обележија, што би требало да отпадне, што не во сегашните современи услови не одговара. Ама одеднаш гледам дека јас зборам како сега што зборам, а никој ништо не ме разбира. Гледам сите бледо ме гледаат, што е работата, јас додека да се фаќам дека зборам на нагласок, на акцент, на беровски, ама со зборови кои што ни веќе ни во Берово не ги кои, значи тие архаични се стварно некако, кои што ретко се користат. И сега сите ме гледат и ме прашува академик, добро бе Гаврушо, и ми текна во моментот, викам 4.5 помина, јас после 4.5 си зборам дома на ама така некако беше, стварно никој ништо не фати од тоа што требаше во суштина, си викаат, овој отиде. Да. Докторке, вашето детство и вашите спомени, пред да ги погледнеме вашите фотографии. Јасно, вистина, имав среќно и безгрижно детство. Ми се прво нешто што ме асоцираше е моментот дека порано имаше повеќе дружба помеѓу самите роднини и пријатели, па се сеќавам дека моите ме носеле кај пријатели, роднини доаѓале и обратно, дружењето прво нешто ме асоцираше на дружбата. Друго еден момент што би го издвоила, пошто рековте сега идеме нели во оној приватниот дел, кога бев мала, од секогаш знаев дека ќе бидам доктор. Тука беше неспорно, тоа беше од мали нози, иако доктор Ива. Доктор Ива, иако немам некој во фамилија друг доктор освен мене. Летно време одевме кај баба ми, имаше канал, ама каналот беше полн со жаби. Имав помал братучет од мене една година и го тирав жабите да ги вадиме од канал, како би ги врзувала јас со конче и да ги секцирам. Да бидам хирург. Тогаш замислував дека јас ќе бидам хирург. Ги вадев органите од жабата, имав тоа се спремно, конец од баба ми, игла, тоа се, да бидат сошиени. Многу се чудев зашто жабата повторно не кеше да скока. И тоа траеше, тоа траеше цело лето, додека не сватам ја, уствари, зашто жабата не скока. Прва асоциација на тоа ми беше, на детството, ми беше тој момент, за тоа што не е секој дневен. Така. Жабите не е секој дневен. Кој е друго дете ќе ти каже дека влага лук канал да... Знам инсекти дека сака да собираат, но ова баш не е хирургот, не е. Не сум го чула. Приступачно му е таму. Ова е следен левел, да. Да, така да до тој момент би го издвоила и дружбата секако што претходно ја напоменав. Така, време да ги погледнеме вашите фотографии. А фотографиите на доктор Ива ги гледаме во продолжение, почитување. Оваа фотографија е направена пред едно 9-10 години. Ова е пред парламентот во Романија. Со другарка бев отидена, толку немавме време, некако турата ни беше многу напната и ова е сликано во 6 сат са бајле. Значи, ние веќе во 5 бевме станати, иако претходната вечер исто бевме изгледени, ама толку бевме упорни дека ќе го разгледаме, иако имаме многу малце време. И ова е таа слика што би издвоила од пред 9. Значи и пред времето на Инстаграм се станувало во 5 часа за се направи фотографија. Да, тоа што без луѓе. Без луѓе, без Инстаграм, тоа да ми остане во сеќавање. Така, следната фотографија? Ова е со сопругот мој Никола и со поголемата ќерка Михаела. Ова е сликано во Норвешка пред една или две години. Ова е најголемата скискокалница што има и во што употребуваат нели во се користи во Олимписките игри. Интересно е што има зимно време кај нив жичара која што може да те многу е висока, сега точно не знам колку метри е висока, жичара што може буквално да те врзат со посебен костим и да видиш каков е осетот што го имаат ски спортистите. Да. Така да, ова е интересно. Горе на врвот има као продавница, кај што можеш да си купиш нешто што е специфично за нив, како за олимписки игри, за ски спортови и така натаму. Така да, ова е релативно таза слика од пред година две. Ова ми е поголемата ќерка Михаела. На работа. Да, тоа сакам, за тоа е одбрав оваа слика, затоа што сакам да напоменам дека се трудам
поголемово дете, редовно да го носам по театри, по опера ја носам, дури ја заљубена во Андре Риу, сега има во Белград, во ноември. До толку гледам да па се отворив работа, ама гледам да ја садам таа култура. Тој, гледам дека у последно време во театрите има, не е дека нема посетеност. Мислам дека се разбуди свеста кај граѓаните, кај луѓето, и затоа одвоив оваа слика, затоа што кога ќе се навратам наназад, ова е пред исто лани прехлани, кога ќе се навратам наназад, сакам колку работи сме прошле, театри, опери, еве сега последно кажав Андре Рио и така. Така, стилната фотографија. Ова е фотографија, има сигурно 15-тина години. Јас сум во горниот дел помеѓу двајцата колегини се. Ова се, у принцип, сите сме доктори. Факултетски. Мислам дека го препознавам доктор Горан. Да, тоа е доктор Горан, инфлуенсер. Познати, стварно. Инфлуенсер доктор. Инфлуенсер доктор. Тој ми е... Ние, оваа група, половина учевме заедно средно, заедно на факултет. Сите испаднавме една добра квалитетна генерација, каде што сите завршивме во рок. И двајцата колеги што се лево од десно од мене се во Германија. Да. Ето. Утрово зборувавме баш за иселувањето во Германија. Па добро, едино јас останав што тука, што не ја дава Македонија. Ова ми е многу драга слика. Ова ми е од татко ми, кој не е повеќе со нас. Ми беше најголема поддршка, затоа издвоив сликава, затоа што не рековме се ја влагаме во приватниот дел. Ми беше една од најголемата поддршка, која што знаеше ме поддржи, па и било во било каква ситуација да сум. И ми беше чест во овој живот што беше мој родител. Тоа е од него сликата. Ова е, ја извоив исто оваа слика, овдека сум бремена 8 месеци, иако не се гледа од дипломата, затоа што ја секогаш како амбициозен човек, секогаш сум желна за нешто ново, нешто да се случува, ама не тоа да биде нешто, да не се изразам безвезално, туку да има причина да е издржано. Полага специјалистички испит, специјалиста на по семена медицина, веќе кога бев 3-4 месеци бремена и одма потоа отидов на курс, ова е курс исто во семена медицина, за едукатори како би можеле да им држиме вежби на идните колеги во Центарот за семена медицина, и овдека сум малте не пред порагај, и ме зеза колегите, ова не се сите веќе колеги, специјалисти по семена медицина, ме зеза дека детево ќе го родам учено, веќе специјалист, веќе со курсеви, затоа избив оваа слика дека и самата состојба во која што сум била не ме спречувало да научам нешто ново, да правам нешто ново. Да, тоа е избрив како слика. Ова е со мојот сопруг, кој исто така е доктор, сега работиме заедно. Сликава е пред 5 години, кога ја отворив својата ординација. Јас претходно работев како вработена во друга ординација, но како што кажав, пошто сум амбициозна, сакам да се случува нешто ново, сакам да имам поголеми обврски. Ја отворивме на 15. мај 2018 година. Сега заедно работиме со докторот, исто со сопругот кој што кажав дека ми е. И оваа би ја издвоила за тоа што пак е еден голем успех, кај што млад човек не решава, како доктор, не решава да се оцели од држава, туку е упорен и вика, да, ќе успеам тука и ќе направам нешто свое. Ова е исто од Норвешка. Јас сум заљубена во Норвешка, иако е ладна земја. Ова беше, ова е пред исто 10-тина години има, сигурно. Во посета на Норвешка, случајно ни кажуваат дека парламентот е отворен и за посета. Да, беше отворен за сите граѓани и сите туристи тоа го искористивме. Ова е баш внатре во парламентот, каде што имаше организирано свечен пречек на туристите со коктели, со представување, да ни кажат за како се користи, што се многу отворен беше тој ден и пристапот на норвежаните, што они обично нели важат за поладни луѓе, а баш тој ден искористивме таква можност, кај што можевме многу работи да видиме. Така е. И ова е последна фотографија. Ова ми е слика, ме опишува тотално мене, дека со сопругот заедно многу сакаме да патуваме, да шетаме, да гледаме различни култури, различни држави. Ова ме опишува тотално во слободно време. Значи, слободно време многу малку имам, али кога го имам, сакам да сум негде надвор и без обврски, без пациенти, сега со деца обврските.
Се поинакви? Се поинакви, ма затоа одбрав оваа пред 10 години, така, кога сме имало обврски. Динеска поинако изгледа фотографиите од одна. Ви благодарам многу за сето онако што го споделивте со нашите гледачи. Ке продолжиме со фотографиите на обвинителот. Ма ја не знам вака да ги... Само ќе кажам какви фотографии подготвиле. Ето. Ја не знам вака да ги... Е, ова е на првиот пасош. Ја тесто. Да. Ова е првиот, веројатно, колку што се сеќаваме, ова е првиот пасош. Па не сте многу променат вака кога ќе погледам. Фала ти, ама... Мислам дека баа ги е променета работата од тогаш. Барем во однос на косата има сериозна, сериозно подобрување, барем. Да. Добро, следната фотографија. Асправалта. Само таму одевме на одмор. Ние никош не, дома не стана збор кај ќе одиме на одмор. Се знае, решено беше. Току кога ќе одите да, само разговарам? Да, се знаеше, дека ќе се оди асправалта. Тоа е тоа. Шаторот и, или имаше еден смештај кој што го менјавме секоја година, или е шаторот или тој. Е, ова е секој годишен одмор. Од прилика немам што, што многу да додадам. Ова, кувам, пите се македонски. Тоа е добро е што Носени. Требаше да ги сечеме, ама изгледат, малце сме подзаборајали. Овде, ова е матуранцо. Уште коса имам. Јако. Да, овде, значи во Берово тогаш беа, веројатно и тука, а, со црно-бели беа. Да, да, долго време да, црно-бели беа. И јас сум со црно-бели. Со црно-бели беа. Тоа е, отприлика, сите сме исти на сликите, малце се разликуваме на, на тие. Ова е војник. О, јако. 2003-та, 2004-та година, тогаш последниот рок кога, кога беше. Овде во Скопје исто, исто во Илинден, во касарната. Да. Кај мене нема, нема други луѓе на сликата, заради тоа што не би сакал да ги... Иначе, ова е... Да, разбирливо, да, таква ви е, да, професијата. Не би сакал да ги ставам во таква, во таква, во таква позиција. Важни, ова е исто мату... Е, ова е прославата на матурата, е, да. Аха, така. Тие се слики и, и ви кажав на почетокот, јас бев до Берово да земам слики, ама го промашив албумот. И зато ни го кажавте за време на реклами, гледачите не знам. А, ви кажав за време на рекламите, така да ова е, ова е што можам сега да го... Веројатно тие се сите слики кои така, што тоа ги имаме. Така, тоа се тие неколку фотографии кои што неколку... ги избојат. Да. Ако некогаш гостувам друг пат, ќе ги донесам после матурата на тоа. Иначе се вака... Но бидеќи имавме малку фотографии од вас, еве кажите ни нешто што јавноста не го знае за вас, а сакате да го споделите дел од вашиот приватен живот. Па не, тоа и на почетокот го кажав, нели јас со приватниот и по, со приватниот живот и и почнав, да. Па немам нешто сега што ако ми текне нешто додека збора, другите ќе ви нека кажам, остане сега, вака не, за сега. Нека остане вака за сега овој да. Добро, ќе продолжиме со фотографиите на Маја. А, ова е ревијална година на Златно Славеќе. Мислам дека 91-ва година. Леле, не сум била ни планирана, добро. Да, и 89-та јас ја пеам на таа една своја песна Тава Ава. И во ревијалната година како најголемите хитови во тие неколку 20-тина и нешто години ги пуштија децата да да пеат. И до мене седи еден штучеш со мене усредно, ја пеша на една песна за крокодилот. Ах, тој крокодил, да, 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 да. И после кога се најдовме во средно, и муабети, муабети, му ја ти имам дома на слики. Ете. Да. Следната фотографија. Е, ова е таа 89-та година, прв пат кога мајка ми би стави бело шамивче и рече, Кирко, оди да пееш. Еве, јас се појавив. Тука имаше една лизгалица и потоа се си мињавме. Ова е универзалната сала во Скопје. Да, универзалната сала. Драмска пауза. Да, да, еве, еве. Со сите накитени делови овде, овде. Да, женско. Но модерно, баш модерно. Немам заби, иначе тоа е многу јак момент. Тоталка, немам заби предни. И мислам дека и до втората година уште се мачат да ми пораснат. Ова е покоен мајстор Джамбазов, тогаш директно вклучен во целокупната работа на, на Златното Славеќе. Прекрасна слика ми ова. Е, ова, ова сум јас, малецкото бебе. Да.
над мене е Оливер Димитров, во кариерната кошула, под него главата е Дарко Димитров. Ова е мојот прв роден ден. Ето, да, мог спомен. Тетка ми ме држи, тетка ми Лиле. И тука сме сите собрани и ова е денот кога јас проодев. Сите деца одеа, зашто јас да не одам, и ме пуштија и така проодев. Многу беше многу забавно. Лесен датум за паметење, кога сте проодели? Да, бога ми. Еве сум тука, татко ми на проба ме носеше. Ова е се оние задниот дел, универзална сала. Да, да. Ме носеше на проба, пошто и членував во хорот на Друштво Карпош, и сонив, одев, и имаше проби за фестивалот. Ете една осамдала една фотографија. Да. А, да. Ова е, мислам дека, се да ми техне како се викаше, Грделица. Mm-hmm. Площадот на Грделица е ова, мислам дека пред 2 лета беше. Е, ово еден севдах сум овде, класичен за мене, каде што максимално живам. И ово, веројатно ми на джерката, како што не слика дур се и не снима дур, а тече концертот, ми има фатено. Јако. Имам уште 2 фотографии, ако не сложам. А, да. Ова е Евровизијата 2016 година. Со Калиопи бевме со песната Дона. Да. Но 3 пати бевте на Евровизија како придружен вокал. Да, бевте со Елена Ристевска и Тоша Проевски. И со Тоша Проевски, да. Бев, да. И ова 2016 уште еднаш. Девојките се пратичите вокали. Горан е бубњар беше на сцена исто. Овде сме веќе спремни све, озвучени со се све и чекаме да не викнат. Да. Верувам во бово искуство. Ново, посебно. Би се појавиле ли на Евровизија како солист? Да, би се размислувам. Да? Да. Ова е Срна, тој е Куки. Да. Е, ова сме ние. Ова е, мислам дека лани, пред да одиме на отварање на Маески. Сме сликани. Така. Е, Срна. Ова е последна фотографија, но кога сме кај вашата керка, морам да спомена дека вие сте самохрана мајка. Како е да, да си самохран родител во Македонија? Па предизвик е голем. Голем предизвик е од сите можни аспекти, од ке ги изземам финансиските и, и сите оние, туку генерално предизвик е да најдеме време за она што ни е есенцијално и многу битно. Предизвик е да се поделиме себе си помеѓу добриот и лошиот, предизвик е да бидеме во моментите кога е потребно и татко, предизвик е да ставиме граница, каде е границата. Значи, тоа се предизвици на дневно ниво од сите страни кои што удираат, ама затоа сметам дека многу искрен разговор, многу зборување е тоа што не ослободува во одредени моменти. Може би, имам среќа, Срна е прекрасно дете. Порасната пред време. Целосно е ориентирана во тој уметничкиот правец, што мене многу ми помага. Ако беше докторка, не знам што ќе правевме. Ќе правеше, ќе не. Ќе мораше помош да бараме, а вака, колку толку ја разбирам, поривите и ги разбирам, но црта многу убаво им е насочена скроз према таа уметност. Со тоа што си ја живе денешницата, значи, дали било тоа дигитално цртање, дали било, не знам, вакви таблети, такви моливи, са и јас тоа се распрашувам, немам појма, ама колку толку разбирам. Сега, јано се во Италија, беше на една јазична олимпијада, браво, стигна до меѓународно надпреварување, таа музикалност се проткајува, се имавме изложба во понеделникот завршна и така се забавуваме на наш начин. Не е едноставно, но... Вопшто. Вие сте борец, навистина, со оглед на животната приказна која што имате. Да. Одамна го загубивте вашиот супруг, ако не се лажам, на 9 месеци имаше вашата толку беше херка, Срна, кога да, се случи Саша, таа трагедија. Во болница беше и така, постот. Продолжи животот понатаму. Јас гледам да сум позитивна на се и верувам дека има зошто. Како успевате во тоа? Тоа е фасцинантно. А верувам и со тоа ќе охрабриме многу гледачи кои што во моментот не слушат. Генерално, мајка ми еднаш на шала, прв пат ќе одиме за салон и викам, бе, мама, чисто уште еднаш да избрифираме како да стигнеме. И викам, че мајко, само право. И така ми е тоа останато како една анекдота која што низ животот после ми остана дека патот е само право. И секој треба да си го оди својот и да го гази онака како што му е искреиран и наменет. Јас верувам дека
кои да се предизвиците кои што секого од нас веројатно тука го предизвикуваат на дневно ниво, секој го оди својот пат. Имало зошто требало тоа да биде така, тоа ни се случи ете нам и ние треба да продолжиме понатаму. И животот го гледаме, секогаш гледаме позитивно да го гледаме. Оти еве негативноста не обкружува секој ден, ако се фокусираме на незе, кузне кај ќе тргнеме. Затоа одиме напред. Моја вие сте инспирација, јас можам да ве слушам на вистина е така. Сакам да ве прашам со какви вредности сте растени и како еве вие вашите деца ги воспитувате. Колку е тешко еве во денешно време да воспоставите авторитет? Земајќи во предвид јас како сум растена, мене моите родители ми биле претходно кажав не само татко ми, туку мајка ми голема поддршка. Ме научиле колку е добро, толку и лошо, да не знам за не, да не прифаќам не, некако авторитет, туку дека нема нешто што не би го, што не можам да го направам, што не можам да го створам. Она, како да кажам, амбициозност потекнува од родителите, каде што си имал слобода, самостојно поддршка, да, тоа е многу битно, каде што сум имала слобода сама да изберам професијата. Сега, од еднаш дете во ти вика, сакам да бидам доктор, а ти си тотално нели, не докторска фамилија, немаш тука, не ми е јасно овој материјал за некој мене да седне и да ми го објасни. Јас сум имала на безрезервна поддршка и дека можеш ти тоа да го направиш. Авторитет сум имала, сум ги почитувала многу и ден денес. Са мајка ми е само помеѓу нас, ден денес ја почитувам и си ја сакам многу. Ама ако направам една паралела како денес, јас ги воспитувам моите деца, на Михела, на Керка ми се обраќам истото, со истиот принцип, нема нешто што не можеш ти да го направиш утре ден. Работам на само довербата незина, дека си убава, паметна си, за да нема утре ден било каков комплекс што може самото општество да го направи. За авторитет, тука не сум баш сигурна, секогаш веројатно секоја фамилија едниот родител мора да е оној строгиот. А вие сте добрата? Не, јас сум лошата. А вие сте лошата? Сопругот му е по-мекиот. Јас сум таа што веројатно и самиот карактер си го прави своето. Мора да постојат во одреден делот, денот, правила да се знае што се јаде, кога се јаде, кога се спие, може, не може. Тоа гледам се уште во нормала. Она има 5,5 години. Колку може тука да правиме. Тоа валја ме чека уште поголема работа со текот на годините кој ќе влезе во пубертет, ама гледам онаа поддршка и она да ја зголемам само довербата, поддршката од нас двајца како родители да имаат и двете безрезервно. Така. Обвинителе, вие со какви вредности сте растени? Тешко прашање. Тешко, зошто тешко? Тешко прашање. Имам и потешки прашања, ги чувам за друга прилика. Прво сум растен, нели, со дедовци и со баби. Тие се сите четворица беа сите различни карактери, меѓутоа ценам дека сите имаше нешто, да, сите имаат нешто дадено кај мене. Можам да се сетам на едната баба од страната на мајка ми како ни викаше уште како деца, немојте на маса да ве гледаат дека вие земате стално од масата. Значи, тоа немој теоретски шанси тоа да ве видат, дека сте лакоми, дека ова, еднаш ке си земете и да сте гладни, да си останете гладни, дома ке си јадете, после тоа да не го. И тоа мислам дека и ден денеска, иако се тоа заборава веќе кога ке седнеш у кафана после одредено време, ама уште ми стои во некако во главата. Мајка ми беше нормално строга, таа и судика и беше поранешна, сега е во пензија и си ја држеше таа линија, 3 часот она која се враќа од работа, ако не си дома, тоа образложение 10 страни, треба да имаш сериозно зошто ти баш денеска не си дома. Тоа остана и на строг систем на воспитување. Тој систем си остана и така си беше до крајот на средното училиште. Татко ми веројатно беше строг, никогаш тоа не го доживеав на тој начин, меѓутоа имаше таков авторитет да немаше тука некој простор за... Меѓутоа сам тој не го покажува тоа, никогаш. Е, сега, јас како сум се формирал после, тоа си е сосема друга, веројатно од сите по нешто сум земал. Таа строгост, мислам дека кај мене е на најниско ниво. Не знам зошто, веројатно тоа е таков ми е и карактерот.
И затоа ви кажав на почетокот дека е тешко да ви одговорам, меѓутоа мислам дека тие принципи кои што ви ги ставив, ги почитувам. Така. Се друго можам само да водре, да ви кажам дека за различни околности различно. Политички коректно да одговорите, да разбирам. Да. Споменавте вашата мајка, кои се најважните лекции кои што ги научивте од неа кога станува збор за професијата? Значи јас во суштина и кога растев и не ни мислев дека ова ќе го работам. Навистина? Не. Прво многу повеќе ме интересираше делот на електроника, машинство, се тоа некако. Имаме една минута до самиот крај, но многу сакам да ја слушнеме приказнава, некако да некако да тоа ме интересира. Сега не дека бев нешто, меѓутоа знаете во тоа време, ако знаеш да го поврзаш видеото, ти си инженер. Си инженер, веќе немаш проблем со тоа, веќе готов е, машински си завршил или електроничко. Е, ама и токму тоа, и се запишав на средна школа, математичка паралелка, гимназијата во Берово е прилично јака во тој дел, и беше. Сега не знам точно како е ситуацијата. И професорите од тој дел математика, физика, беа сериозни во тој дел. И го сакав тоа. Меѓутоа, од втора година почнавме да ги знаевме тестовите писмени кои што ќе ги дадат на овие. На еден од тие предмети кој што е круцијален, можам да кажам, за се ова, математиката. Така. И така, како ги знаевме, така со успехот намаливме со учење, намаливме. И тогаш решив, викам, нема решение друго, освен право. Друго решение нема во оваа ситуација, затоа што нема шанси ти да бидеш конкурентен со луѓето кој што трета и четврта година, например, овде по Корчагин, по тие имаше Струмица, добра средна школа, имаше Битола, одлична средна школа, да бидеш конкурентен со нив на позиција на која што се бара секојдневно унапредување. Затоа се одлучив за право, дали погрешив, дали веројатно како што кажа има нешто зошто. Да. Така. Благодарам многу што бевте денеска наши гости. Се надам дека ви беше пријатно и како што ви видев брзо поминува овој час и половина. Се надам дека повторно ќе ни дојдете во Здрава Македонија со нови приказни и нови успеси кои што ќе сакате да ги споделите. Ви благодариме на поканата. Благодариме на поканата. Почитувани, продолжуваме со музика, слушаме едно малку подзаборавено парче на Маја Сазнановска.